живот. Ветуваа живот дека ќе донесат во Република Македонија, а донесоа црнила, донесоа чемер и ад во домовите на нашите сограѓани. Ништо не се мрда, камен на камен не оставија, национално не омаловажија, ни го уништија достоинството. Го убија Македонецот во Македонецот, но нема да се предадеме, затоа што Македонецот на Македонецот е Македонец, бил, со векови ќе остане. Колку и да пишете, колку и да бришете, колку и да снимате, од таа вистина нема бегање. И нема да ви дозволиме да избегате. Христијан! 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 Зошто црнила? Ќе почнам од оние кои што овие денови се најактуелни, а тоа се докторите. Зошто токму докторите? Им ветуваа, сетете се, 100.000 денари просечна плата. Од 100.000 денари нема ништо. Уште една голема лага на овие нечестити политичари. Потоа им ветуваа линеарно покачување на платите и добија символични 5%. Но веднаш овој човек, кој што себе си треба да се нарече градски татко, потрча да и тие 5% им ги скрати, па им го зголеми паркингот за нивните работни места во клиничкиот центар, за да си ги вратат парите што им ги дадоа. Па вака лажење нема никаде. Ваков ни Мюнхгаузен не бил. Им ветуваа на матичните лекари, им ветуваа на стоматолозите зголемена капитација, двојна од таа што ја има. Нити зголемена капитација, нити нешто кое што претходно го ветуваа. Напротив, и тоа што го имаа на времето, и тоа им го земаа. Затоа едно големо уа и за таа лага.